Во Националната установа Центар за култура Бели Мугри во Кочани е отворена изложба на графички листови од академскиот сликар Момчило Аврамовски, ликовен уметник од Куманово. За изложбата пред присутните зборуваше Роберт Цетковски, историчар на уметноста од Куманово. Изложбата ја отвори директорот на Националната установа Центар за култура од Кочани, Коце Стојменов, кој истакна дека ова е четврта изложба на Аврамовски во Кочани. Графиката како техника во уметноста не е едноставна. Не е лесна за работа. Меѓутоа, има голем број на луѓе кои се занимаваат со графиката и полека-полека одат према напред со тие дела и кај да се појават, биват прифатени и, да речам, преценети во работата. Према тоа, секој пат има волја оној што работи графика, затоа што луѓето ќе го ценат како добар мајстор. Изложбата ќе биде отворена во наредните 15 дена во ликовниот салон на Центарот во Кочани и истата се реализира во соработка со Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев од